Здравствената советовалишта е активност која што е дел од компонентата за стапување, која е имплементирана во ирисоскопија. Инаку, компонентата за стапување, како и другите три составни компоненти, односно финансиската подршка во облик на стипендија, менторската подршка, како и медиумската промоција, сите заедно се финансиски поддржани од Румскиот образовен фонд и од Фондација Отворено општество Будимпешта, додека во Република Македонија се имплементира преку Фондација Отворено општество Македонија. Изминативе години, бидејќи програмата се имплементира во државата од 2010 година, преку компонентата за стапување му возможувавме на студентите кои што се запишани на медицинските факултети во државата да ја обавуваат својата практиканска работа во здравствени институции. Од оваа година воведовме нов концепт со цел да се дава директна поддршка на ромската заедница. Студентите кои практицираат во советувалиштата се под надзор на дипломирани доктори вработени во здравствени установи. Што уште поважно, освен роми медицинари, вклучивме и нероми медицинари да дават здравствени совети на населението. Сметавме дека на таков начин ќе имаат можност да ја разберат ромската култура и традиција и ќе придонесат за менување на негативните наративи кои ги има во здравствениот систем, а се однесуваат на ромската популација. Здравственото советувалиште, освен во Скопје, веќе е отворено и во Гостивар и Делчево и се во склоп на три невладини организации, меѓу кои Скопје во невладината организација Ирис, во Гостивар во склоп на невладината организација Сонца и во Делчево во склоп на невладината организација КАМ. Здравственото советувалиште има советодавна улога, односно има за цел превенција на болести и напредување на здравјето на населението во овие три градови на ромската популација. Дава бесплатни совети во делот на здрав начин на живот, здрава исхрана, мерење на крвен притисок и шекер. Работното време е од 9 до 13 часот секој работен ден во Скопје, додека во преостанатите градови ќе функционира три пати во недела. Јас сум Адриана Демировска, доаѓам од Охрид. Сум студент на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, одсек Обшта медицина, сега четврта година. Исто така, сум стипендистка на РХСП програмата. Од вчера официјално започнавме со работа во здравствените советувалишта, како тимови сме еден студент од Обшта медицина и еден студент од другите високи школи. Моите очекувања се да ги пренесам моите медицински знаења, како што знам и умеам, на ромското население преку делење на совети за нивното здравје. Главно фокусата море проектирското е и здравствено заштита. Така да, длабна наша кола соавен и силен потреба таро здравство или моментално и силен потреба темеринен по притисок, ниво на шекер, во вера исто помош. Ами неодамна прадем здравствено советувалиште, која со ки соработка, амаре проектеа, емо здравствено советувалиште, кај функционирен кој ек, ем сао кола со силен потребе, те авен здравствено, исклучиво делапе само здравствено совет, бизотерапија, иначе кој советувалиште вклучиме да не рома, медицинајра, кола со ето некој завршно бершако медицинско факултетија, нормално лени силен тутојра, исто рома доктојра, кола со помош тенгери, шајте читинено диагнозе, емте денен здравствено советија, баш и сарте продолжитене терапијаја, сарте користинено о лекија, тепено хапија, баш о сао ја вера здравствено советија.